Kako što trgna работите земјоделците од Кочанска да Котлина на место ризово семе, ова пролет ќе се јат политика. Таков е впечатокот од денешниот втор протест, изразен со делумна блокада на магистралниот пат Штип Кочани во Обштинскиот центар Облешево. Меѓутоа, слабиот одзив на земјоделците потврда дека тие сепак првенствено си ја гледаат работата, бидејќи само таа им гарантира успешна реколта и екзистенција. На денешниот краткотраен протест, малата група земјоделци уште еднаш ги истакна барањата за интервентен откуп на оризот од страна на државните резерви, со цел да се издействува зголемување на откупната цена, како и да се решат вкупните состојби со оваа некогаш стратешка култура. Проблемот е во тоа што сезоната 2015 година, оризовата арпа стои 90% по амбарите на оризопроизводителите. Значи, нема никаков откуп. Во моментот цената на оризот на арпата ни се бара, ни се откупува, да не речам, ни се плаќа. Значи, у моментот немаме никаков откуп. За разлика од протестот од пред две недели, денеска немаше контрапротест, па целокупниот настан траеше кусо време и не предизвика особено внимание. Дали тоа значи дека политиката е иземена од оваа реакција на земјоделците, ќе покажат понатамошните активности.